Ноќен патник. Сонце зајде, пат месецот најде. Кој се јази од спила до спила, та се краде накај Црна Гора? Ноќе врви, а пак дење спие. Јунак беше, јунак веќе не е, туку трскав ветрот што ја вее. Зашушка ли змија покрај патот или пркне под грмушка зајак? Тогаш тој што лут ко змија беше, в страв се свива, како зајак бива. Мисли страдник волк од гора да е, или полош горски ајдут таен. Црна мисла умот му го мати, ако умре, долг нема да врати. Грижливо си чува руса глава, не е златна, ниту позлатена. Гледаш, смртта му задава грижи, има нешто напред што го движи. Ајдут ли е или кодош турски што ми следи свилору ни крда, ел волови стадови торого? Не е ајдут, ниту кодош турски. Новица е, гавазот на Ченгиќ, бесен Турчин, крвник в Црна Гора, познат и од старо и од младо. И не би го пронеле ни вили, а камоли нозете на јунак денски преку земја црногорска. Преку рамо кременарка фрлил, лут јатаган на појасот ставил. Два пиштола покрај него тивнат. Гнездо змиско тој со сакма покрил, лек опинок на нозете стегнал, голо ќече на јуначка глава. А од сарук ниту трага нема. Глеј, без сарук Турчин е не иде. Гледаш, смртта му задава грижи. Има нешто напред што го движи. Токму цуце јунаков ги мина и белици воинствени уште, па се ближи кон чеклиќи кршни. Низ нив мине, на Бога се моли да му смогне кришум да ги мине, ни чуени, ни видени негде. Гледаш, смртта му задава грижи, има нешто напред што го движи. Втори петли низ Цетинско поле, а Новица во Цетинско поле. Трети петли во Цетиње пеат, а Новица во Цетиње втаса. Туку тој на стражата и вика: „Помози Бог, цетински стражару!“ Полјубезно стражата му враќа: „Добра среќа, незнаен делио! Од каде си? Од која ли страна? Каква среќа те навела ваму, та олку да подраниш, јунаку?“ Умен Турчин заневолисал е. Умен Турчин умно збор им враќа: „Штом ме прашаш, право ќе ти кажам. Јас сум јунак од Морача ладна, од Тушина, малечконо село, под горите на Дурмитор гласен. До три болки во срцето носам. Една болка срцево го ќине, дека Ченгиќ затра Морачани. Друга болка срцево го ќине, дека Ченгиќ татко ми го уби. Трета болка срцево го ќине, ѕверот хишен уште мирно дише. Тука сега до Бога се молам да ме пуштиш ти до својот стопан, стопанинот и мојот и твојот, белки цер ќе најдат моиве болки.“ Стражата пак поумно му враќа: „Оружјето ти, делио, дај го, па пат фаќај кај ти душа сака.“ Токму втаса Турчинот до порти, последната на небото ѕвезда беше таа на агата Ченгиќ.